Ајде, шефе! Фин човек. Само, зошто мислам дека ми е познато некаде? Режија, дај освежете ми ја меморијата. Партиски активисти на ВМРО-ДПМНЕ пишуваа невкусни пораки на платното кое новинарите го поставија на плоштадот. Овие лица стоеа одстрана и на секоја примена СМС порака трчаа кон платното и пишуваа. Оти новинарите се платеници на Бранко Црвенковски, а за сето ова крива била А1 телевизија и Велија Рамковски. Новинарите го забележаа чудното однесување на групата, ги прашаа кој ги праќа и дали се од некоја партија, но тие тврдеа дека се само случајни минувачи. Овој човек најжестоко негираше дека е член на владеачката партија, но снимките го говорат спротивното. Ова видео е од архивата на А2 телевизија, снимано во Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Кисела Вода. А истиот човек, кој денеска пишуваше партиски пораки на новинарското платно, лани даваше изјава за тоа како комитетот на ВМРО-ДПМНЕ од неговата населба ја подготвува кампањата на претседателскиот кандидат Иванов. Секоја куќа, секој двор, се што може да постои во општина Кисела Вода, ние ќе го посетиме. Па добро, му помогнал на Иванов и човекот си победи на изборите. И сега ни е претседател. Дојде на новинарскиот протест и ги реши проблемите на новинарите, па еве сега избра и нов претседател и ново раководство на ЗНМ. А сега се претвори во тутунар и го расплесна своето задоволство пред СДСМ. Фина работа е да си суперхерој.